ВМРО не функционира. И он не решава конфликти, туку отвара конфликти преку прогони. Менува некакви судири, произведува меѓуетнички тензии, создава, функционира она што премиерот го вика: „Нас со албанците ќе ни треба второ полувреме.“ Отворено им вика тоа на новинарите. Опцијата за развој, они ја менуваат со хистерична пропаганда. Тоа се тие ветувања, тоа се тие планови, на крајот на криштата тоа завршува со генерално назадување. Значи, ние назадуваме во сите линии. Медиумите се во страшна ситуација. Значи, во сите точки назадуваме во ситуација кога регионот напредува. Ние не можеме да го издржиме тоа назадување долго. Ние не сме виделе полош рейтинг на власта во првата година. Возможни се понуди за големи коалиции, бидејќи ова со Бугарија не ми е јасно како ќе излезе. Имам впечаток дека на некој начин ќе свијат грб секако, некаков контакт ќе бараат. Сега, тука е процена многу важна која треба да се направи. Тоа е направен во две точки, кај јазикот и кај националниот идентитет, апсолутно 100% интерес наш. Тие ќе ја загрозат стабилноста на Македонија, ние влегуваме, ние сме во криза и ќе влегуваме во подлабока криза. Треба да се подготвиме за тоа. Не може да не радува едноставно тоа, таквата неспособност на власта која не функционира.